Уште само еден ден, недели од големиот музички спектакл во нашиот град, концертот на легендарните Нокаут со незаменливиот Игор Чамбазов. На 11 јули, т.е. утре, Нокаут ве предизвикуваат на ракометното игралиште во градот на Конзулите. Вака стои во најавата на големиот концерт кој ќе се случи во нашиот град во рамките на годинешното издание на Битвест, само неколку дена по настапот на Нокаут на концертот на кутните Дуран Дуран на Скопското кале. Ги очекуваме сите битолчани, па и оние од околните места, на 11 јули да дојдат на нашиот концерт, бидејќи знаеме дека Битола е град кој ја цени музиката и затоа заслужува добра и квалитетна музика. Нема да ви ветуваме ништо повеќе, освен едно уникатно музичко патешествие, кое барем за миг ќе ве ослободи од секојдневието, ни изјави членовите на Нокаут. По одличните настапи на групата Нокаут во полн состав, на првиот Стара Бања пикник Рокфест, како и прекрасниот концерт пред повеќе од 2000 нивни фанови во Прилепскиот Калипсо, членовите на групата Нокаут најавуваат уште поголема офанзива на Македонија со големите концерти кои следуваат ова лето. Од Горила Продукција не информират дека влезниците се скоро распродадени. А сите вие кои се уште не сте купиле влезници за овој голем концерт, побрзете во Тобако и Тогедар салоните низ Македонија. Влезниците се по цена од само 150 денари. Новој концерт, ексклузивни гости се Сара Мес и нашите памперси. Не го пропуштајте.